Како велите, се најдам во нечии чувства? Ако сакате да ме прашате дали се плашам, не, апсолутно не. Мојата работа била чесна секогаш, и како доктор, и како владин функционер, и сега. Притоа, ако ги слушате тие медиуми, јас сум убиец на деца и криминалец кој што гради згради у Дубаи. Кој тргнал од Софија да оспорва езика на който си говорите, идентичността, това, което вие искате? Че България подписва документи, където пише македонски. Защо трябва да се лъжат хората? Многу сериозен успех има македонската кинематографија. И драго ми е за тоа. Во однос на театарот има неколку успешни проекти, меѓутоа многу е тажно што остануваат некако во склоп на границите на Македонија. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.